Населбата Утово се наоѓа на крајниот југоисточен дел на територијата на општината Демирхисар. Селото е рамничарско на надморска височина од 690 метри. Од општинскиот центар населбата е оддалечена 6 километри, односно околу 1,5 километар од регионалниот пат Демирхисар-Битола. Атарот е мал и зазема простор од околу 9 квадратни километри. На него обработливото земјиште опфаќа површина од 110 хектари, а над 160 хектари се под шума. Селото има претежно полиоделска функција и спаѓа во малите населби. Во Утово живеат 37 жители македонско население. Споредено со пописот од 1961 година, кога во Утово живееле 120 жители, резултатот е поразителен. Дури 83 помалку, што доволно говори за негативните миграционни движења. Настанокот и историјата на Утово и Загоричи се сињамски поврзани една со друга. Меѓу овие населби, неупатениот минувач скоро да не ја забележува природната меѓа на разграничување на атарите. Сите функции, освен административните, за утовчани и загоричани, се заеднички. Сепак, Загоричи има своји, ако не поинакви, барем географски и статистички специфики. Населбата се наоѓа на крајниот јужен дел од територијата на општината. Атарот на селото зафаќа околу 4 квадратни километри и се допира со територијата на поранешната општина Кукуречани. На него обработливото земјиште зазема површина од 175 хектари, приближно толкава површина е под пасишта, а само 42 хектари се под шума. Селото има полиоделска функција. И припаѓа на групата рамничарски населби на надморска височина од 675 метри. Од општинскиот центар Демирхисар, оддалечено е околу 6 километри, а од регионалниот пат Демирхисар-Битола околу 1,5 километри. Загориче е мало село, населено со македонско население. Во него живеат 117 жители македонци. Помеѓу селата Загориче и Стругово, според кажувањето на мештаните, во местноста Калуѓерска река, се наоѓале остатоци од манастирот Свети Антони. Топонимот на локалитетот упатува на можно постоење на сакрален објект. Утовчани и загоричани сите верски, односно религиозни потреби ги извршуваат во заедничка селска црква, што се наоѓа 200 метри северно од Загориче на стариот пат за Стругово. Црквата го носи името на еден од најпопуларните христијански светители, Свети Никола. Жителите на овие села за своја селска слава го имаат 3 јуни, ден што Македонската православна црква го слави како Свети цар Константин и царица Елена. Загориче е родното место и живеалиште на познатиот демирхисарски народен и локален итрец Богој Аристевски Богушот. Неговата популярност е голема во демирхисарската роднокрајна област. Нему му се припишуваат бројни островни итрости и мудрости.